Да, компанијата која што пред некој ден го објави своето влегување во Скопската економска зона Бунаджик е компанија која што е мултинационална. Компанија што има 2300 вработени и 800 милиони евра обрат. Компанија која што планира само во првата фаза да вработи 100 луѓе, а потоа, како што најави самиот собственик на пресконференцијата, кој кажа дека објектот ќе биде 3 до 4 пати поголем од првично планираниот, што значи дека веројатно ќе се дојде за неколку години до 350-400 вработени. Компанијата сака да произведува, планира да произведува амортизери за возови, шински возила, за камиони и за други товарни возила. Има долга традиција во оваа работа, покрива многу пазари, присутна е на речиси сите континенти и во Македонија сака да отвори нов капацитет, односно проширување на досегашните капацитети што ги има. Значи, не се работи за селење на некоја фабрика, туку отварање на комплетно нова фабрика. Само првичната инвестиција ќе биде околу 10 милиони евра, но со обзир на тоа дека на дента на средбата тој најави подоцни на пресконференцијата дека отстапува од првичната замисла и дека ќе оди на 3 до 4 пати поголем објект, укажува дека инвестицијата соодветно ќе биде и толку поголема, може би 30 или повеќе милиони евра. Зголемувањето на давање на можност, давањето на можност за зголемување на старосната граница во одење во пензија до 3 години е практично чекор кон давање повеќе права на работниците, повеќе работнички права. Овој чекор го правиме и кон полицајците. Значи, тие имаат закон специален со кој што заминуваат во пензија со 40 години работен стаж, од кој што 30 се ефективни и 10 се бенефициран стаж. Со дополнителни измени кои што следуваат, ќе се овозможи тие да заминуваат на 45 години, вклучувајќи го и бенефицираниот. Наместо 40, 45. И тука ќе може да бираат кој сака со 40, кој сака со 45 и во двете вклучувајќи го и бенефицираниот стаж. Ние сме свесни дека во Македонија има многу работници кои што би сакале да го продолжат работниот стаж, од причина што се чувствуваат здравствено добро, им значи тоа додатна работа и финансиски, и секако, и социјално на крајот на криштата.